Македонскиот поп пејач Игор Митрович сними спот за Макфестовската балада «За крај», чија музика и аранжман ги направи Александар Масевски, а текстот е на Билјана Пашариковска. Игор најавува дека едва и чека да настапува и пред битолската публика. Значи баш ми мило е што нели денес имам чест нели за да го промовирам мојот спот нели и ке вас нели за вој емисија. Пред се соглед на тоа што значи една година односно не сме бил нели во Битола, така да се надам дека изо прилика нели еден месец ќе има шанса нели битолската публика нели да ме слуша мене негде и во Битола, нели и за мојата најнова песна и за крај, која се испав сеги на Макфест, значи и во октомври месец, која дело и на Александар Масовски, додека текстот значи на Билјана Пашариковска и ето се конечно нели песната исподи свој видео запис, каде што ќе можеме да го видите сите. Спотот и затимаш од прилика 4 дена, затимаш и на 4 локации, значи од кои две беа значи и во студио, значи потоа и во селото Бадари се снимаше. Потоа се снимаше и во една куќа, значи приватна и нели бока полето стоби. Мислам дека нели доколку се уште занимати поленото, дека што мога поленото наскоро, дека ќе нели ги се допадна спозат и ми е многу мило и тоа што нели имам помоќе ка вас. Значи еден голем поздрав и до сите вас и се надам дека ќе се видиме нели за многу скоро. Поздрав. Песната освои награда за најдобар аранжман на Макфест 2013, која му беше врачена на Александар Масевски. Спотот е под режисерска палка на Нена Зафировска и Дарко Цветановски, а покрај Игор во него се појавуваат и моделот од агенцијата Мак Моделс Билјана Јаневска заедно со Марко. Само малку сила.